Ова е настан на столетието. Нема да газиме кал, нема, друго е сега веќе сите улици, нема прашина да има. 60 години сме газиле кал. Ово е за нас 21 век, добро, да ти кажам право. Нема друго што да кажам, возбуден сум. Вака жителите на Штипска чардаклија реагираа откако машините денес почнаа да ставаат асфалт на улиците во нивното село. До крајот на неделата, општината планира овде да асфалтира четири улици. Ќе бидат направени улиците по највисоки стандарди. Вредноста е некаде таму околу 100.000 евра на инвестицијата, значи некаде околу 6 милиони денари. Освен во Чардаклија, денес по 30 години од изградбата, асфалт се ставаше и на улицата Лески во населба Баби. Вредноста е 2,4 милиони денари или некаде околу 40.000 евра. Денес утре треба да ја завршат и мислам дека тоа беше една од најоштетените улици во нашиот град. Реакциите и овде беа идентични како и на оние жители во Чардаклија. Колку време се чека, за некаде им беше улицата. И тоа е убаво. Се надаме дека за поубаво да биде. Поубаво, мазно, почисто. Вкупно досега општината асфалтираше 20 улици. Започнатите две треба да бидат готови до крајот на неделата, а веќе наредната недела ќе се работи на асфалтирање на Долна Железничка, Карл Маркс и од Кампус 4 до кружниот тек. Во тек е тендерската постапка за Вардарска, Горна Балканска и улицата до еврејските гробишта. Дополнително, од Агенцијата за рурален развој се чека одобрение за други инфраструктурни проекти. Патот до Суво Грло, а потоа патот до гробиштата и црквата во село Долани, улиците во село Врсаково и патот од Врсаково до Долно Трогрици. А ако обезбедиме средства, Советот на општина Штип донесе и други одлуки, односно да се асфалтираат сите оние улици по барање на урбани заедници, ако општината обезбеди пари. Досега асфалтирањето во Штип е со средства на општината, а вкупната сума наменета за оваа работа изнесува 1 милион евра.